10. јуни, крај на учебната година, помината во ковид пандемија. Почна со задоснување од еден месец, со помпезно најавена национална платформа за учење од далечина, која доживеа крахирање за само еден ден. Запота учениците да продолжат со користење на Microsoft Teams, а во училишните клупи седнаа само учениците од прво до трето одделение. Оние кои нема електронски уреди гледаа македонска телевизија. Но како ќе започне следната учебна година од септември, министерката Царовска се уште не знае. Изјавувам дека Министерството за образование, заедно со Министерството за здравство, Комисијата за заразни болести, кабинетот на премиерот, разгледуваат кои се можностите за отпочнување на учебната година од септември месец, во моментот кога ќе има официјална информација, таа ќе биде соопштена до јавноста и таа нема да биде во август, туку многу порано. Тоа што наставниците, децата и родителите ќе бидат во неизвестност како ќе започне следната година е само еден од низата проблеми. Дополнителен терет е и најавената дигитализација на учебниците која Царовска упорно ја форсира, додека родителите и наставниците собираат подписи за ите на референдум пред септември за да ја спречат. Но дали министерката ќе ја предомислат илјадниците ученици кои бараат да седнат во училишните клупи со хартиени учебници? Ова учебна 2020-2021 година ќе запаметиме по самоволијето на еден министер кој намерно или не ќе ни скрати часови по историја и македонски јазик, а ќе ни воведе сеопфатно сексуално образование и тоа од најмала возраст. Ние сакаме да учиме. Затоа, уште еднаш апелираме да се слушне нашиот глас. Ние сме за враќање во училишните клупи. Сакаме хартиени учебници и сакаме нормален тек на нашето образование. Ние сме еднината на оваа земја. Не дозволувајте да размислуваме да заминаме. Ви благодарам. Во меѓувреме се поставува и прашањето дали можеби новата учебна година ќе зависи од бројот на вакцинирани граѓани. Здравствените власти неодамна најавија дека децата од 12 до 16 години ќе имаат можност да се вакцинираат, но законичниот став јавноста се уште не слушнала. Докторите пак велат дека засега децата не треба да бидат во приоритетната група за вакцинација.